Добра вечер, драги гледачи. Ко гледате времето денес да... Како што знаете, изборите завршија, но предизборната треска за мене уште трае. Со секоја нова партија која што се приклучуваше на ВМРО ДПМН, се повеќе се тресев. Најпосле кога коалицијата на ВМРО ДПМН баа ги окрупне. Кога сите помали човек партии признаа дека од секогаш биле ВМРОвци, само се срамеле да кажат, моето тресење доживеа зенит. И таман си помислив дека ќе се истресам докрај и ќе ми олесни, влезе во мода. Првите луѓе на помалите ВМРОвски партии да се ги тетовираат лавчињата, наградите или на други интимни места. Прв на помош ми излезе Иван Стојлковиќ од партијата Српски ВМРОвци, кој рече, цитирам, «Немој се тресеш, буразеру, каде упрашање моја тетоважа. Јас сам ВМРОвац уште од мали ноге. Мајке ми, ево, на пример, мој пра-пра-деда беше посланик у прву владу на Србије во 1805 године. Тој уште тогаш се пронаоѓаше со своју ВМРОвско убегење, иако ВМРО како странка још не е постоела». Завршен цитат. Анкета. ВМРО ДПМН. ВМРО. ВМРО. ВМРО ДПМН. ВМРО. ВМРО ДПМН. Па ВМРО ДПМН. Сега за се. ВМРО. Дефинитивно. Како грубо преку ноќ успеа да го разбуди патриотизмот на овие огнени македонци и да ги предобие за другари во прошетката Сточекори, никој не знае. Инаку атмосферата во земјава е победничка како никогаш предходно. На сега дечат комицки песни. И додека за едни повторно им се раздени, на други уште еднаш им се стемни. Редица од луѓе во тажна колона се редат пред штабот на СДСМ, каде што е во ек давањето на блага пченица. Комеративна е седница за оваа партија ќе биде извршена во некој од наредните денови. А сега е време на ред за цар Самуил. Царе, знаеш ли дека после тебе, ние македонците сме немале друг цар? Еми знамо ти сме немале. Хубаво е да си имаш цар, бе, другарче. И еве паси и маме. Сите коалицира с тој груе. Мора много да го има отвързано кесто. Сред наго пред некој ден, но е убавио Стоменов. Мислиш Драгиот Стоменов? Е, сега времето на Бучко бил Драгио. Се е убавио. Он мене ми каза, ја сам убавио Стоменов. Што си стетовира лавчето со груео, тој проблем околу моето име не постои. Јас за него сам убавио Стоменов, кој има убава телевизија и презентерки, кој што се убави като ја. Мислам, овај, добро де сино мој има телевизија, но тоа ти е едно исто. Значи, баш вака ти кажа. Ами така ми кажа. Ај кажи ми, жими мај, како те лажам. Е, како да ти кажам, кој умрена бе другарче? Те... А, значи, за тоа дзинго ми вика, јас може не сум толку убав, како што е убав Стоменов, ама си имам јас телевизија. Ај си го имам малата за мојата телевизија. Мислам, телевизијата на синот, мислам, ама он така каже, нели? Тоа е исто така. Пара под рака, телевизија за рака. Така се добива изборите, другарче, така. Е, груи, мене ме викна за много пари. Да му помогнам около НАТО и ЕУ интеграциите. Ја изтетовирах си лавчи на дебелто месо, ти кажем. А добро, сигурен ли си дека ќе влеземе во НАТО и во ЕУ? Ми фрля пъно пешче. Не сум бе другарче, ама хубаво е да бидеш оптимист. Разбираш ли ме ти мене сега? Оптимизмо е тој шо не одржа овие 17 години. Шо мислиш ти? Дека луѓето не знаат дека нема ништо од ветувањето за НАТО и ЕУ. Шо мислиш ти? Знаа бе другарче, знаат. Само се прават оптимисти. Денеска да бидеш оптимист, тоа значи да не признаваш дека си злажен, бе. Ао ти доја. Следно, на линија го имаме колегата од спортската редакција, господинот Ѓурчин Кокале. Живе здраво како Ѓурчин, без да пиеш и пушиш ко Турчин.
Завршија изборите. Доваѓа ново време, сваќаш? Кај да е, ке влеземе во ЕУ и НАТО. Само што не сме влегле. Добро, и кога ќе влеземе? Што тогаш? Тогаш конечно ќе добиеме пари да станеме светски прваци во фудбал. Каков катанец, какви бакрачи. Рафа Бенитес ќе го донесам за селектор на македонската репрезентација. Со него на чело, на Бразил ќе му даваме по 5 гола само у прво полувреме. Аха. А на полувремето ќе има нешто со бразилките? Гледам дека ништо не сваќаш. Срамота! Ја расипуваш нашата и онака расипана младина. Како? Не ти е срам! Шо имам рибија чорба? Остани джубре до краја. Шо ти? Не биде. Дедо мрасот конјарин, има очи големи. Твојте бакнежи на мојте бели кошули, цела ног ми будат спомени. Две небели разделени и осамени. Клоните чаше со стола, клоните све ове ноќи. Клоните чаше со стола, клоните све ове ноќи. О, Ацика, како изненадување? Ја сум на проаѓање. Груја ме викна за многу пари да му ја бркам в надворешната политика. Па бев да се сликам за партиска книжка. Се сликав. И сега не знам каде да се обратам за да ја добијам. Да не знаеш каде делат книжки за ВМРО? Не се делат повеќеце, не, нема, сите се поделени, крај, финито. Така, окей, нема врска. Тоа што тој го бара, можам ја и без книжка да му го сработам, знаеш? Не оди крал како мене и космополит да поседува некоја партиска книжка. Па, малку е без везе. Не, малку, многу е без везе. Ма, нема по без везе од ова. После толку години, пак сум овде и све ми е некако без везе. Ај друг пат ќе ти објаснувам сега. Немам време. Одам да го најдам Букефал и јавам право кај Грујо да подпишеме договор за соработка. Буки! Буки! Букле! Букефал, кај си? Ниједна! Зелена ме. Розела. Помранджа. Па така. Што знам, црната. Плава. Зошто се мисли дека е машка? Жолта. Бела. Црвената. Па лава. Па, зошто не знам. Лиле, Лили, изгледа не му се допаднав на типов. А баш сакав да му кажам дека во тоа ВМРО ДПМН запозна фини момци, така мили, мили, како лавциња. Леле, абе само да ги галкаш, вака, дојди тебе да те галкам. И примерно, допре 2 години, не сум го знаела тоа. Мислев дека се селјачиште и дека само мажите во СДСМ се оние вистинските. Ама и те не сум била во право. А добро, тие лавчињата што ги спомнувате, тоа се тетовирани или вистински лавчиња? Лиле, вистински. Само беа малку така исплашени. Например, не знаја како да им ја објаснат високата инфлација на граѓаните и тоа им правеше паника.
Ама еве јас им објаснив дека не се тие криви. Нафтата е крива. Нафтата е крива. А што има таа примерно да скока на 130 долари барел? Па нормално е тогаш да поскапи храната и све со ред, нели? Лиле, така им реков и одма почна да ми тапшат. Леле ми тапша, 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 дека им дадов совршено алиби. Абе, кога не ти излегува сметката, нафтата е секогаш крива. Леле, одам јас да си најдам некое лавце. Рау! ВМРО, се знае. Правница. Не знам бе, брат, ја ти... Од комши. Од комши. Да. Сигурно, црквата. Па, од ВМРО. А сега, драги гледачи, дојде времето за временската прогноза и нашиот временски пријател, Богот Перу! Еве сум, деца мои! Ме нема, ме нема, па ќе се појавам. По изборите не се очекуваат некои поголеми промени на времето. Климата горе-доле ќе остане иста. Ке дуваат десни, демохристијански ветрови со социјалистички, радикални, србомански, бугарофилски и албанско-шовинистички примеси. Повремено се очекуваат и локални врнежи на патриотизам и самосожалување, кои што во голема мерка ќе придонесат да се намалат штетите од поплавите на инфлација, емиграција и невработеност. Со еден збор, ќе се живее исто како и до сега. Не толку срекно и не толку весело. Тоа беше нашиот временски пријател Богот Перун. А, драги гледачи, часот е онолку колку што е. И време е да го фатиме патот под назе. Кој во кревет, кој во неповрат. Довидување и пријатна вечер.